Како да се штеди водата, децата учат уште најмала возраст. Освен во дома, најмалите се едуцираат и во детските градинки. Еден од позитивните примери како да се штеди оваа драгоцена течност е Штипската детска градинка Вера Циривири Трена. За штедата на водата, топлината, електричната енергија и рециклирањето на отпадот и го донесоа статусот еко градинка. Во наредниот период градинката ќе изврши замена на старите чешми со нови чешми на сензор, со кој дополнително ќе се намали потрошувачката на водата. Имавме повеќе активности во овој пролетен хепенинг, внесуваме и во соработка со јавното предпријатие ИСАР, едно дефиле со пароли од дечињата во однос на тоа какви се нашите цели, бидејќи нашата градинка е и еко градинка и во ова еко програма ги внесува елементите на тема вода. Децата во текот на целата година се едуцираат што значи тоа вода и колку треба да ја цениме, да ја запазуваме, да ја штедиме и да ја рационално користиме. Под мотото «Секоја капка е важна» на Светскиот ден на водата, јавното предпријатие ИСАР одржа едукативно предавање за водата во детската градинка Вера Циривири Трена, за да се развие свеста кај децата за рационално користење на истата. Ги учиме нашите најмили како треба да управуваат со водата, дека водата треба да се штеди. Исто така како јавно предпријатие, денес организиравме и делење некаде над 2000 флаери. Флаерите ќе бидат поделени дека секоја капка е важна во сите граѓани на град Штип и веќе нашите пунктови тоа кај намата се дели на градскиот пазар, веќе се делат флаерите да дојдат до секој граѓанин со тоа да ја подигнеме свеста, да потекнеме да ги кажеме на граѓаните дека мора да ја штедат водата ако сакаме да ја имаме. Со едукативен екомарш децата се приклучија во одбележувањето на Светскиот ден на водата. Денес е денот на водата, водата живот значи. Ние често се миеме во градинката, но водата ја штедиме. Празник и на водата. Денот е денот на водата и ние ја штедиме. Штипјани пијат квалитетна вода, чија цена и понатаму останува непроменета и покри тоа што од до година регулаторната комисија ќе одредува цената, велат од управата на јавното предпријатие ИСАР. Штипски ИСАР успеа за губите на вода кои беа 54% за краток период да ги намали на 46%. Со подобрување на водоводната мрежа и едукативни кампањи, ова јавно предпријатие и понатаму ќе продолжи да ги намалува загубите на водата за пиење.